Почитувани, поради сериозноста на состојбата со загадениот воздух, Советничката група на СДСМ и коалицијата поднесе иницијатива за одржување на вонредна седница на Советот на град Скопје. На иницијативата поддршка со свои потписи дадоа и советниците од политичките партии ДОМ и ЛДП. Покрај иницијативата, ние како советничка група предлагаме и седум мерки кои имаат за цел намалување на загадувањето во главниот град. И претседателот на Советот Трајко Славески од ВМРО-ДПМНЕ прифаќа дел од мерките и смета дека тие можат да помогнат во намалување на загадувањето. Согласно Деловникот за работа на Советот, ако на иницијативата за вонредна седница се потпишат една третина, односно 15 советници, седницата мора да се одржи. Оттука ги повикуваме советниците од редовите на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, Левица, ДУИ, Зелен хуман град, Алијанса Алтернатива, со еден збор сите, да дадат поддршка и да се потпишат на иницијативата за седницата да се одржи што побрзо. Секој советник да преземе одговорност и на вонредна седница на Советот да дискутираме и да донесеме мерки и решенија кои ќе обезбедат почист воздух. Состојбата со загадувањето е алармантна, а последиците по јавното здравје се сериозни. Потребни се итни решенија. Да ја оставиме дневната политика настрана и да донесеме одлуки кои ќе се во интерес на сите граѓани, кои ќе значат почист воздух и здрава животна средина во Скопје. Уште еднаш, повикуваме советниците од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, Левица, ДУИ, Зелен хуман град, Алијанса Алтернатива, односно сите советници, да дадат поддршка на иницијативата за одржување на вонредна седница на Советот на град Скопје. Ви благодарам.